И оваа година традицијата продолжува. Низ овие 24 години има толку многу афоризми и толку многу карикатури пристигнато во Центарот за култура, што може да кажеме дека сме една од збирките поголеми во Македонија. Идејата за овој фестивал се роди во соработка со Струмичкиот карнавал, кој веќе еве 24 години ние како Центар за култура даваме еден мал допринос воопшто за карнавалот во Струмица. Зошто тематиката ја направивме да биде еротика и карнавал? Сето она потекнува од она паганско време, кога нашите струмичани се правеле карнавалисти и оделе кај армасаните, односно верените. И целта на тоа било да ја запознаат младата во понатамошниот тек во брачниот живот. И именно покрај тоа, карикатуристите и афористичарите, црпејќи ја таа тема, направиле прекрасни дела.